3600 евра казна со правосилна пресуда на Апелацискиот суд во Штип ќе платат граѓаните на Берово поради грешка на градоначалникот Звонко Пекевски, обвини денеска на прес ВМРО-ДПМНЕ. Се работи за раскинување на купопродажен договор за градежно земјиште со површина од над 55.000 метри квадратни, каде требало да се гради фабрика со капацитет од 200 вработени. Наместо да пристапи кон потврдување, односно солемнизација на веќе склучениот договор кај нотар на начин предвиден со закон и покрај тоа што купувачот уредно и навремено ја платил договорената купопродажна цена во износ од 3 745 910 денари, како и данокот на промет на недвижности во износ од 1 283 510 денари на буџетската сметка на општина Берово, градоначалникот Пекевски еднострано и спротивно на закон го раскинува договорот наместо да направи солемнизација на истиот пред нотар. Договорот е раскинат по вина на купувачот, а не по вина на општината или градоначалникот, возврати Пекевски. Општина Берово во целост ги има испочитувано законските рокови за спроведување на постапката и правосилно завршување на истата и во ниту еден момент не е извршено некакво дејствие кое би било на штета на барателот. Обврска на купувачот е во рок од 30 дена договорот електронски да го достави кај нотар заради вршење на солемнизација, кое нешто не е направено од страна на истиот. Став 7 од истиот член предвидува дека неисполнувањето на наведената обврска по вина на купувачот претставува основ за еднострано раскинување на договорот.